Ќе го најавиме новото дело на мојот денешен гостин, авторот Васил Божикалев. Станува збор за ова дело Кабаре Имортале. Дело всушност кое е напишано во драмски текст во стихови и преку силна символика го отвара прашањето за менталното здравје и потрагата по слободата. Од каде самата инспирација, зошто вреди да се прочита ова дело и многу повеќе за истото во продолжение слушаме од самиот автор. Да му посакаме добро утро. Добро утро. Драго ми е што имаме можност да кажеме многу повеќе за вашето трето дело. Самата промоција на ова дело се одржа на сајмот на книга оваа година, односно пред краток период. На самиот почеток ќе прашам од каде самата инспирација за создавање на вакво дело? Да, веќе како што спомнавте, ова ми е трета книга. Претходно имам две книги. Стихозбирки Каменолом во мене во 2007 година и Борци низ прозорци во 2010 година. Тие се повеќе детска и тинеџерска поезија, а ова веќе е сериозно дело, како што кажавте, се работи за драмски текст во стихови, во која што јас го опевам животот и опевам смртта и, како што веќе спомнавте, сите оние мисли кои што не мачат, сите оние обсесии и нешта кои што ги носиме во себе и ги потиснуваме, а не треба да ги потиснуваме и на крајот на одреден начин излегуваат на површина. Па така во овој текст си играм со зборовите и со чувствата и со емоциите и правам еден пейсаж на современиот човек, но исто така и една голема критика на современото општество. Иван, генерално напоминавме дека станува збор за, односно го отвара прашањето за менталното здравје. Мој впечаток е дека многу млади автори преку вакви дела говорат за менталното здравје. Оттука ќе прашам кое е вашето мислење околу тоа и колку всушност сметате дека е од корист да се младите автори да пишуваат за менталното здравје и на тој начин да ја подигнуваат свест? Да, сметам дека е многу од корист. Менталното здравје, мислам дека конечно сите свативме дека и менталното здравје е исто толку важно колку и физичкото здравје и дека треба да работиме на негово подобрување и на негово одржување. И баш ми е драго што се повеќе луѓе се охрабруваат да зборуваат отворено за менталното здравје и за проблемите со кои што се соочуваат во секојдневието. Имено текстот во ова дело текстот е напишан дури од 2014 година на вистина долг период. Што беше клучниот момент за да објавите токму сега? Мислам дека требаше да созрее прво текстот. Во тој момент менталното здравје во тие години не беше се уште актуелна тема, се уште беше табу тема. Денес мислам дека е поинаку и овој текст доста беше одбиван низ годините. Јас го праќав на разни конкурси и на поединци. Меѓутоа не наоѓав на фидбек, но денес е поинаку и најде на позитивен и на прифаќање од страна на издавачката куќа Збор, со која што го издававме, впрочем. Верувам дека има позитивни реакции од страна на читатели, ваши блиски пријатели, семејство, фамилија. Кажете ми на кој препорачувате да прочита? Со оглед на тоа дека сте млад автор, напоменавме некој заклучок дека младите автори често пати говорат за менталното здравје. Дали можеби ова дело всушност најмногу го препорачувате за помладите генерации? Дефинитивно за помладата публика. Мислам дека најмногу ќе се препознае, но секако и повозрасните. Мислам дека и тие можат да осознаат работи и за себе, и за помладата генерација, со што се соочуваме сите денес. Мислам дека менталното здравје не засега сите, така што сите ќе се пронајдат во одреден дел од текстот. На вистина интересно дело кое што отвара едни силни прашања кои што се корисни за општеството. На самиот почеток во најавата ја го покажав и самото дело, односно гледачите верувам може да ја видат самата илустрација и насловот Кабаре Имортале. Може ли да кажеме нешто повеќе за самиот наслов на книгата, но воедно и за илустрацијата? Ми се чини интересно и пред да започнеме со разговорот баш тоа ве прашам. Да, илустрацијата ми е многу важна, бидејќи меѓу другото имам и собствена Инстаграм страница, Писа со Васол или Парчења душа. Сите оние кои што сакаат да ме заследат може да го направат тоа. Исто така сум отворен за соработка со други артисти, уметници и креативци. Слободно можат да ми пишат во порака. И навистина ми е важна илустрацијата и мислам дека добро го доловува делото и што се зборува во него.
Така што сум среќен како изгледа и се надевам ќе се допадне и на публиката. Може да најдат во книжарниците на Збор, во ГТЦ во Приземје, на нивната онлайн продавница, а исто така и ќе биде достапна и во литература за некое време. Ви благодарам многу за одвоеното време, навистина ми е драго што имавме можност да говориме за вашето трето дело. Се надевам дека ќе има за што да се зборува во иднина, односно уште многу дела посакувам да има, да зборуваме за тоа и ето да зборуваме за вашите успеси. Ви благодарам и вас за поканата, се надевам дека ќе го видиме наскоро и на сцена делото. Благодарам уште еднаш. Пред самиот крај може да напоменеме всушност дека токму и тоа е целта на авторот на некој начин ова дело да биде всушност и да се преиначи во театарска адаптација и верувам дека тоа всушност би било една интересна форма токму за да се разбере ова дело. Верувам дека го задржавме вниманието на нашите гледачи и се разбира дека се гледаме повторно утре во новото издание на нашата утринска на Телма.